Во Македонија пристигна Ада, првиот дигитален асистент базиран на вештачка интелигенција, преку кој компаниите ќе може да добиваат целосни информации за потенцијално инвестирање во земјава. Ада, која е креирана домашна стартап компанија, ги нуди сите информации за финансиска поддршка од државата и ќе значи забрзување на давањето услуги на заинтересираните граѓани и представници на компаниите. Разбирањето на јазикот, говорење на повеќе странски јазици и високата прецизност се едни од главните карактеристики на овој дигитален асистент. Дигиталниот асистент е исто како да имате директен пристап до најдобриот шалтерски работник, кој што е достапен 24/7, го имате во контакт на вашата омилена чет апликација и може да ви услужи со се што ви интересира што е поврзано со дадената институција во рамки на неговото знаење. Освен заштедата на ресурси, најважна за вице-премиерот за економски прашања Битики е транспарентноста која овој дигитален асистент може да ја понуди. Токму Битики беше првиот кој провери функционалноста на Ада. Нема идење по институции затоа што се знае точно кој ќе го контактира инвеститорот затоа што по добиената информација. Сметам дека Ада ќе биде лесно достапна за сите во секое време. Ада gov.mk е сајтот на кој што може директно да се отиде, да се скенира кодот и да се почне веќе со комуникација. Дигиталниот асистент Ада е прилагоден да говори три јазици: македонски, албански и англиски. Достапен е на најпопуларните апликации за допишување, но и на официјалните веб страници на институциите. Инспирацијата за дизајнирање на оваа алатка е Ада Lovelace, која се смета за првата програмерка во светот.